уште едно ново искуство ќе имате прилика и тоа најавувајќи го најновото издание. Цеце всушност вчера со нашите пријатели од Анталог го најавија всушност и новото издание на Фестивалот на европска литература Букстар, така што година повторно ни пристигнува и тоа со нов слоган. Храбри нови зборови или Brave New Worlds, така ќе му дојде. Од денес до 5 октомври во организација на издавачката куќа Анталог веќе имате прилика да уживате во 8-то фестивалско издание. Чинам дека започнавте во 15 часот во Фросина, така? Да, почна официјалната програма тогаш. Фестивалот е 8ми поред. Наставот што кажавте не е случајно, тоа не е игра на зборови. Она Хакслиево храбри нови светови се преточлива се малку игра на зборови, храбри нови зборови. Токму тоа е и поентата, да се нагласи она што е и да се донесе она што е ново во европската книжевност, она што е моќно и што е еминентно во европската книжевност и токму дел од тие учесници и од тие автори се денешни наши гости. И ви благодарам што ги носите овие прекрасни дами од светот на книжевноста, меѓу другото да ги представиме всушност и овие нови две четива кои што ги адаптирате заедно со Анталог на македонски јазик, покрај многу бројни јазици кои што можат да ги читаат Моника и Надја. Петиот брод и Збогом седништа веќе официјално може да се ги најдат и да бидат прилично апострофирани на 8-то издание на Букстар. Кои што би споделиле само дека најавувате прилично исклучителни, убави содржини и гости како што се Надја и Моника. Промоции, истовремено и воркшопови, истовремено презентации, кај што се представат делата на учесниците, истовремено имаме и тематски одредени определени, например, вечери. Тематски не вечери, туку настани, кои што истовремено се разработува. Еве, тоа го напоменав, Скопје, Европа, но на овој начин Скопје станува на некој известен начин. Повеќе Европа дојде ни се луѓе тука. Ова е еден вид на книжевна славија, истовремено еден вид на малку на наша секојдневица, повеќе насочено кон читателската публика, да уште повеќе дојдат во допир со самите автори. Вчера, например, Карина Ирсе беше преполна, имаше тука премногу промотивен дел, имаше подпишување. Така да дојдат во директен допир со авторите и истовремено да разговарат со нив, а тоа е можност и за нив. Истовремено да меѓу нив ги споделат тие артистични искуства, така да фестивалот во многу повеќе аспекти става. Баш ке се еден книжевен диверзитет. Така е. Ви благодарам што ги носите во студио на Телма Надја Теранова и Моника Компаникова. Ке се обидам некако, нели, непосредно вака некако со разговорите, меѓутоа ќе започнеме со Надја, која што ни е додена денеска и всушност ќе биде една од главните дами на новогодишното сајмско издание на Букстар фестивалот. Дипломира филозофија на Универзитетот во Месина, потоа докторира на тема од областа на современата историја на Универзитет во Катанија. За своите романи таа е инаку добитничка на наградите Багута Опера Прима, како и американската награда The Bridge Book Awards за Адио Фантасми. I pronounce way. Okay, yes. Okay. И во 2018-та финалист на наградата за Стрега. Така што ќе има уште неколку работи кои што би сакале да ги споделиме. Она што е интересно поврзано токму со Надја Теранова е дека прилично голем активист и дама која што е феминист во својот свет, па би сакале да ја прашаме, нели, Надја, што се однесува до чинот на она можеби нејзино наративно пишување. Читав неколку нејзини интервјуа и таа изјава дека пишувањето и феминизмот во искуството се испреплетени. Што до тој степен и двете имаат врска со можеби некакво радикално стекнување на самоствест и слобода. Стекнување самосвест и слобода. Self-consciousness and freedom. What do you think? Може би за испреплетеноста помеѓу овие две работи да се турка понатаму меѓу другото. Не, како писател и феминист, сите овие работи да речеме кои што ги инкорпорира во пишувањето. What is your approach in all these things from your side as author and as artist? So personally, I'm feminist. I always stand with women, and in the last
in the last 10 years, I think there's a new feminism which is interesting because it regards the young. But I'm more similar to feminism of difference in Italy. For example, the old feminists like Luisa Muraro or others. And as artist, I'm not completely convinced by militant art. So, for example, my main character is not a feminist in this book. She's a girl, a woman who finds her way to stay in the world in a completely not feminist way. We can translate now. Постои тенденција на нов тип на феминизам во последните 10 години, но истовремено тоа не значи дека например тој феминизам е и истовремено и нов, тука пристапува една нова генерација која што во својот период не е оној како што бил поранешен. Како New Wave, како еден нов бран. Така, например да кажеме главната лик во Збогум сеништа е женски лик кој се случува со сопственото минато и сака да го најде сопственото место и да се избори со сопствените трауми кои се причинет од некои неадекватни поставености на незиното семејство пред се исчезнувањето на незиниот татко. Така да ова не станува збор за феминизам, тоа се всушност барање од пределување на сопствената личност. На жената како сопствената личност, кој што не мора да ги има оние одредби кои класично знаеме да бидат онаков феминизам, кој што кај нас е малку така се каже, некако вообичаено се размислува. Не, ова е веќе само себе пронаоѓање на еден сосема поинаков начин, еден вид, како што добро рековте, New Wave во феминизмот, така да може еден убав пристап Надја, тука е сосема, може да се каже, свеж здив, токму пронаоѓањето на правата суштина и на дефинирањето на жената како себе, кој што не може да, како што кажа, не е ова веќе, ова е стар, тука е веќе еден вид на поново движење. Ти благодарам што ни помагаш околу преводот, бидејќи споменав или оние кои што можеби не прочитаа за Надја дека пишува за Vanity Fair и тоа баш конкретно нели за колумна за жените. Какво искуството денес да се пишува во Vanity Fair? What kind of experiences today nowadays to write For a Vanity Fair. For Vanity Fair. I have And the same subjects about the feminism and the women also. okay. For 1 year, I wrote about contemporary women, not famous, not just famous, and I just called them by name, and I tried to tell her stories. In a way to tell Italy stories now. So women, mothers, artists, or simply, yes, sisters, and so. Different relationship that you have in Italy. Yes, relationship of the society, of the common society, connections, yes. The pros and the cons also, I hope. Yes, I think women are less written than men. So I think now we have to write their stories. Yes, to show the society, not to show just women, show the complete society. Многу баш интересен период да се покаже онаа општествените конекции, општествените поврзаности, не да се поврзува, еве што го пишува Надја, статиите, она рубрика што има во Vanity Fair, и токму да се нагласи оној аспект кој што многу поопшт за разлика од оно што порано сме го имале како аспект на пример на одреден модел, да, тоа е жена, некаков калап, да. Не, ова малку по еден вид на толкување на жената како која што ги има, кој може да биде во сосема поинакви аспекти, жена како мајка, жена како сестра, жена како керка. И сите тие истовремено да се даде нека одредба во незините статии на тоа што е италијанска жена. Не да го определи како туку истовремено да ја даде една одредба која што ќе преточи вистинската незина суштина. Мощно интересно. Би сакал да ја прашам Надја и има прилика сега, нели, ја немам прочитана книгата, меѓутоа најдов на интервју дадени токму од Надја, дека во Збогум сеништа куќата станува точка на конфликт помеѓу Ајда и незината мајка,
но тоа е инаку зоната во која вели се решава овој конфликт помеѓу релацијата мајка-ќерка. Home as middle point of the conflict, conflict, and in the same way the solution, conflict between mother and Ida, I think the protagonist of the book and her mother. And what was Но тоа е зоната во која што се решава овој конфликт. At the same time, this is the solution. This kind of these middle points. What прашањето би било што би кажал? Дека куќата станува конфликтна точка, меѓутоа и зона во која што се решава овој проблем. Tell us about and more about the home as a middle point and zone for conflicts and for solution of this conflict. What is the theme of? I'm not sure there is always a solution. I'm sure there is always conflict. We can find some way to tolerate this conflict, but I'm not sure we have always the solution, because conflict are inside love and family love and parents love. So I think when we grow up, we can look at this conflict and accept it sometimes, accept we are separated person from our parents and from our sons. And that's what happened between Ida and her mother. They are so different, they love each other, but they are so different. And at the end of the book, they accept that. Понекогаш може конфликтот не е разрешување, може прифаќање на постојното. Љубовта не значи. Мислам, не, ова е интерпретација. Затоа што токму тоа што е и средиште на конфликтот, истовремено не значи дека ако се дојде до тоа дека домот можел да биде во секој случај разрешница на сите на истиот. Така да искуството, да. Искуството просто едноставно нештата се прифаќаат како такви, например како Ида и нејзината мајка, ти се сосема различни личности, но поентата во тоа да се прифати конфликтот. И не да се прифати, да се прифатат различностите и можеби тоа некој би требало. Да, дефинитивно, и тоа истовремено станува збор за како човек, во случај Ида, да може во себе буквално, или како сите луѓе во семејствата постојат секогаш проблеми, и семејството не е идеално некој медиум, така да во таа смисла ова книга е мощно интересна да се разработи таа. Би сакал уште едно прашање. Бидејќи спомена прилично голема разлика помеѓу писателот и писателките, која би била разликата низ нејзина призма? Да се биде писател и писателка. What is the difference to be a writer and a male writer or the female writer? From your perspective, Nadja. I think female writer had not the possibility in the story to stay at the center of what happened, but it's not just something wrong. It's also a possibility to see things in a different perspective and in a different way. So now they can speak, and when they in the story have written, they have always written not from the center, but from this particular perspective, more interesting, more secret. Да се опфати толкова некој аспект, не може просто да се пишува, значи да се опфати еден аспект и од тој аспект да се гледа, не да се разработи, туку работеве да се приде на нештава од свој агол и тоа да се токму на тоа еден вид на прикажување на многобројност и многозначност на животното искуство, воопшто искуството кое што секој човек може да доживува. Во таа смисла Надја пишува автентично, нејзиниот израз истовремено и сосема природен, мощно релиефно ја прикажува своето содржина и тоа што има интенција да го прикаже. Интересна книга, така да. Прекрасно. Можеме сега да си ја поздравиме и Моника Компаникова, инаку една од најпознатите писателки на современата словачка книжевност. Родена во Поважска Бистрица,
Студира уметност со специјалист графика, сликарство. Првите раскази се објавени во литературни списанија и збирки, инаку двократен финалист на книжевниот награден конкурс Повиедика, прва награда за 2001 и втора награда за 2003 година. Инаку и двете ни се нам познати добри писателки за деца, што е интересно како куриозитет кој што представува и за Надја и за Моника. Ке се обидеме сега, нели повторно си парафразираме и да прашаме, завршува ликовна академија од графика, подоцна магистрира и сликарство во Братислава. И сега би сакал да ја прашам, дали успеа понекогаш што по пат како хоби или платно, можеби да напише една слика приказна која што исто така ќе биде толку освојувачка како една книга? As your work as a painter can be as a hobby, to be inspirative to write as your writing work. If you put on the book or if you put on the canvas. Yeah. Since I was 6, I thought I will be the painter. I never wanted to be a writer. And I started to write when I was maybe 15. I wrote the poems, and then when I was on the Academy of Fine Arts and Design, I wrote my first short story, and I won the contest. And I quit the painting, and after I finished Academy of Fine Arts and Design, I never started to paint again. But I don't think all these years I dedicated to painting and the visual arts are somewhere are vanished, because I think everything, my visual thinking and seeing is in my text. So it's like an old avatar for you, Monica. Pardon? Maybe in the past, like an old avatar, like an old skin for you. Yeah. But it is still somewhere inside me, and maybe that is the reason why my short stories are a little bit different than the short stories or the text of the other authors, because originally I'm the painter, and my visual, my ability to see the details is maybe a little bit bigger than the others. Во личноста секогаш уметноста го наоѓа патот, па макар било тоа во случајот на Моника, ве гледаме дека има два начина, два израза. Така да, напуштајќи Академијава за ликовни уметности, исто се занимава со сликарство, за да, например, во тоа време, например, не била активна писателка, се до 40 години. Дури никогаш не помислила дека ќе го работи тоа. Но уметноста секогаш доаѓа кај артистичното суштество, за изразот секогаш може да најде начин, без оглед на кој медиум и кој вид на уметност, така како Моника. За да подоцна, например, кога, например, таа визуелна, нејзин пристап или на визуелна интелигенција, за да истовремено, кога ќе почне да пишува, да се одрази во нејзиното пишено дело. Она чувство за детаљ, она чувство за приказ, за доловување, така да може да се спомена дека и тие кратки приказни се фундаментални, можеби. Така. За Моника. Мистичноста и фасцинантноста на Братислава, можеби секој од нас веќе ја знае, бидејќи имаме прилика, особено во Европа, нели тука некако да си ја посетиме. Успеавте, Моника, да ја донесете можеби Братислава како една метропола, апропо нели таа мистичност, и ако веќе апострофирате во книгата на таа џунгла од бетонски згради, дали баш таква дестинација гледаме, Братислава ја гледаме во оваа книга? Bratislava is fascinating and mystic city. Yeah, in the same time. Do you think that you succeed to bring Bratislava in the book, specific as we see in nowadays, because it's the main city in this book? Yeah, I hope, but the Bratislava in the book, it is the Bratislava of 18th. And it is a little bit different because a little bit retro. Because in that time I was living on the place where the book is placed, and it was the place somewhere between the like the big city, like the metropola, and the vineyards and the old sheds in the old gardens, and it is a really strange part of Bratislava, and it vanished. It's not already
it is not there nowadays. So it was really strange place. And I'm not sure if it is the typical Bratislava or the typical metropole, but it's really interesting place because there is the concrete jungle on the one side and the real jungle, the old gardens on the other side. And this book, and the main character, 12 or old girl Jarka, she lives somewhere between this concrete jungle, in her dysfunctional family, and in this old garden with the big trees and the flowers, where she feels that she is happy there in the garden, in this jungle. Da, Bratislava, Monika piše za Bratislavu od 80-te godine. Istovremeno naglasува неколку реони, кои што, например, istovremeno тој реон е istovremeno еден вид на некакво милје. Така да од една страна имаме едно бетонска джунгла во Братислава, од друга страна имаме еден такав дел кој е како кај нас мала, што се онака куќерки со некако убави градени. Историјата тоа е еден вид на и паралела и со самиот лик, главниот лик на Јарка во книгата Петиот брод, која што мора да живее се снаоѓа себе си на таа толку кревка 12 годишна возраст, да некако успее да најде некој баланс помеѓу своето нефункционално семејство и истовремено да најде некоја утеха или утечеште во тие убави градини, овој дел од Братислава. Супер, ке потсетиме, бидејќи времето не истече, меѓутоа инспирацијата во Петиот брод доаѓа од вистински ликови, не би влегувал нели во идентитетите, убаво би било да ни тоа да го споделиме, инаку станува збор можеби за еден од најкревките проблеми денеска, поточно нели интимниот однос и љубов помеѓу родителот и детето, кој што имате прилика да нели обсервирате како тема во книгата. Само за крај би сакал да прашам кога имаме средба со Надја и Моника точно. Деновиве имате на сајтот и на антолог, тоа сосем прикажано јасно кога ќе бидат деновиве денеска и утре имаме настани кои се поврзани со овие две авторки, каде што слободно нека повелат читателите ќе бидат во контакт со ќе ги сретнат нивните размисли. Ќе може да контактират со нив, просто ќе биде уживање истовремено и за нив, претпоставам, и за читателите, а истовремено ќе добиете некоја пишена книга, не? Супер. Надја, Моника, thank you very much for being with us this morning. Thank you very much for invitation. Се гледаме на 8-то издание на Букстар. Се гледаме по